како обвинител, како правник, да, јас секако дека очекував да биде денеска донесена осудителна присуда и тоа за сите обвинети, имајќи во предвид дека обвинителството остана до крајот во завршниот збор на обвинението. Доколку обвинителството сметаше дека нема доволно докази за било кој од обвинителите, во случајот за обвинителот Стојан Девардиев, тогаш ќе се откажеше од кривичниот прогон против истиот во завршен збор. Но бидејќи јас останав, сметам дека во текот на постапката се изведоа доволно докази од кои што се докажа дека истиот го сторил делото кое што му се става на товар. Но на што можам да го кажам е дека сепак ние ќе почекаме да добиеме писмен примерок од пресудата за да видиме точно судот кои околности ги ценал, кои докази, на кој начин ги ценал, како би можел со сигурност да кажам дали ќе биде поднесена жалба или не. По однос на казните исто така ме прашавте, она што можам да ви го кажам и тука е дека секако и во овој дел би почекала да видам судот точно кои олеснителни и кои отежителни околности ги ценал при одмерувањето на и изрекувањето на казните за секој од обвинителите кои беа огласени за виновни денеска. Но она што судот го напомена е дека како особено леснителна околност која што е ценел и имал во предвид при примена на одредбите за ублажување на казната, тоа е возраста. Тука морам да кажам дека не се согласувам дека возраста може да се смета како леснителна околност, бидејќи истата таа возраст не ги спречила обвинетите да ги бараат сексуалните услуги и да бараат парични средства за да се положат испити. Сепак треба да се има во предвид особено она што и самиот суд го прифати и беше кажано во завршен збор од страна на обвинителството, а тоа е дека во случај станува збор за професори, станува збор за луѓе кои уживаат посебен углед во општеството, кои треба да образуваат академски граѓани. А што станува со општеството ако академските граѓани се образуваат на овој начин, со плаќање на испити или со давање на сексуални услуги, што е уште многу полошо. Значи нас не требаат академски граѓани кои што ќе учат и кои што своето знаење понатаму ќе го применуваат од она што го стекнале како искуство и како теорија и пракса во текот на студиите. Не ни требаат академски граѓани, колку само да имаат положен и завршен факултет. Која е поентата да им се дава 10 години забрана за работа на денос кога се во пензија? Јас го напоменав тоа и во завршниот збор, без разлика што се во пензија, тие можат како вонредни професори да држат предавања, да имат било каков контакт со студентите. А со оглед на делото кое што им се става на товар и судот прифати дека го сториле делото, јас навистина сметам дека тие не смеат да имаат контакт со студентите понатаму во иднина. 10 години сметам дека навистина е оправдано.